YU1 Papa Radio Meksiko mi se čini, a ovo je Zulu 33 Tango. Dobar den Milan, nije se naogeme na Osogovo. Osogovo, blisku do mestoto vikano Poniква. Тука сме со неколку членови од нашиот клуб и рачна радиостаница кинеска Куангшенг околу 5 вати на излез, но антената е Моксон. Моксон изработена рачно. Моментално е во твоја насока, ама сигурен сум дека ќе се слушаме доколку ставам и нормалната оригинална пендрек антена. Изненадуваме што и ти си со само 5 вати и одлично се слушаме. Јас пред да тргнам на Google Earth видов дека е ртањ планината и има точно 197 км помеѓу твојата локација ртањ и Осогово. Прием. Океј, океј, Миле, хвала за кулесо, поздрав за вашу екипу, поздрав 73 за врха Русија од екипе YU1PRM, YT3 NIV, YT3 NR, YU4 NPR и YU4 INI. Поздрав, хвала 73 од нас одавде. Поздрав за екипа.